19 пожари за неполна недела се регистрирани во Штип. Дневно штипските пожарникари гаснеле по дури три пожари. Последните денови имавме доста работа. Се работи за 19 интервенции, од кои само една е техничка интервенција, дотур на вода, додека сите останати се пожари. И тоа пред се имаме пожари на две фарми и една копа со бали, а сите останати пожари се на сува трева. Само во Штипска шашаварлија неделава се регистрирани три пожари, од кои два се со причинета поголема материјална штета, зашто гореле штала и бали. Тамошните жители по кој знае кој пат реагираат на несовесноста на тамошен жител, кој за една недела четири пати палел бали со детелина. За овој случај, освен пожарникарите, работа има и за полицијата. Ова, но и останатите пожари кои се регистрирани во Штипско, бележат своевиден рекорд за овој период од годината. Оттука и апелот е неизоставен. Внимателноста и претпазливоста се приоритети за да не дојде до несакани последици. Апелот би бил едноставен, значи да се внимава на како се работи, односно при работа на теренот, посебно сега со активностите земјоделски при орењето на нивите, земјоделците имаат обичај да палат страништа, па тие страништа излезат од контрола и доваѓа до зголемен број на пожари. Би апелирал да внимават и самите знаат дека палењето на страништа е забрането со закон, значи да го избегават ова палење. Будноста и брзата интервенција на штипските пожарникари останува императив во справувањето со пожарите. Интенција е интервенциите да бидат што е можно во помал број во наредниот период, но за тоа одговорноста е кај граѓаните.